Дали знаете дека двојната црква Свети Ѓорѓија и Свети Никола, Сув Орах, Старо Нагоричане, е двокорабна црква со две тристрани апсиди на источната фасада. По својата архитектонска градба представува редок пример, а можеби и уникатен на територијата на Македонија и пошироко на Балканот. Ентериерот на црквата е поделен со два аркадни премини на јужен и северен кораб. Корабите се засводени со полукружен свод. Северниот и јужниот зид на црквата е разигран со по 3 слепи архиволти поврзани со пиластри. Се работи за црква од постар период, односно од крајот на 16-тиот или од самиот почеток на 17-тиот век. Во северниот кораб се насликани сцени од Христовите страдања, а во јужниот сцени од големите празници. Дзидното сликарство во северниот кораб е постаро. Датира од исто време со изградба на црквата. Од крајот на 16-тиот или на почетокот на 17-тиот век. А во јужниот кораб од понов период, од 1873 година. И двата кораби поседуваат дрвени високи иконостаси од 1893 година. Карактеристични се дверите од јужниот кораб, бидејќи според резбарската техника потекнуваат од втората половина на 16-тиот век од Скопско-Призренската работилница. Дали знаете дека има легенда врзана за изградбата на црквата Свети Ѓорги во Старо Нагоричане од византискиот император Роман IV Диоген во 11-тиот век? Се смета дека првата црква е изградена како храм на благодарност кон пустиникот и светител Прохор Пчински, за кого се претпоставува дека предстојувал во пештерата во близина на црквата. Според легендата, која се уште е жива меѓу локалното население, Роман Диоген, ловејќи по околните шуми, ранил срна, која побегнала во пештерата во која таа живеела со светецот. Диоген, следејќи ја трагата на крвта, стигнал до засолништето на старецот, кој го замолил да не ја убива срната. Тој му прорекол дека кога ќе се врати во Цариград, ќе стане византиски цар. Откако пророштвото се обистинило, Диоген во знак на благодарност ја подигнал црквата.